23-тото коло на Втората македонска фудбалска лига го носи дербито помеѓу Скопје и Брегалница, кое што ќе се одигра на стадионот Железарница во Автокоманда. Ова е дуел на сега веќе новиот лидер во Втората лига Скопје, кој што има 50 бодови, и Брегалница, кој што го дели второто место со Охрид и Шкендија Рачиново со по 49 освоени бодови. Само првото место води кон фудбалската елита на Македонија, оттуку и притисокот за да се освојат овие бодови. Скопје е во перфектна форма со пет победи од последните пет натпревари. Брегалница доаѓа силно мотивирана после добиеното дерби под рефлектор минатото коло, кога со 1-0 славеше над Охрид. Ова ќе биде дерби кое што можеби ќе донесе промени одново на првата позиција, бидејќи и Брегалница, и Охрид, и Шкендија Рачиново имаат можност да стигнат до првата позиција, а Скопје со триумф ќе се зацврстува на врвот од табелата. Ова коло ќе донесе уште неколку интересни дерби пресметки, Беласица Осогово, каде што во Струмица Беласица ќе бара реванширање за поразот во Кочани од Осогово, додека пак тимот на Крсте Крстев ќе се обиде со триумф да избие на петата позиција. Слично ќе биде и со натпреварот во Радовиш помеѓу Детонит Плочковица и Кожув, а ова коло ни го носи натпреварот помеѓу Охрид и Новаци, Преспа на домашен терен против Каменица Саса, Шкендија Рачиново против Тетек, Слога Виница победа, дербиот од дното на табелата, Големо Коњери против Вардар Неготино.